Вести во 18. Добар ден. Македонија гори. Пеколен викенд прогнозираат синоптичарите. Топлотниот бран Луцифер, како што го нарекоа италијанците, од Европа дојде и во Македонија. Инспекторите на терен скенираат дали газдите ги почитуваат препораките за работниците. Опозицијата бара итна собраниска седница, СДСМ врати. Барањето е лицемерно. Почнуваме за кратко. Има ли Македонија капацитет да се справи со огнените јазици? Ако го земеме во предвид фактот дека надлежните две недели не можат да се справат со пожарот во македонски брод. Михаела, веќе неколку куки се пеплосани. Така, Маја, според последните информации од Дирекцијата за заштита и спасување станува збор за напуштени објекти во селото Могилец во општина Македонски Брод. За среќа нема жртви, како што веќе нели информира и од Центарот за управување со кризи. Инаку, вчера вечер во скопското село Љуботен е откриено изгорено човечко тело во запалена меѓа од ливада. Телото е предадено на обдукција и дополнително ке се утврдуваат причините за смртта и дали ова настанување на смртта било поврзано со пожарите кои се нели во целата Македонија. Затоа колку Македонија има ресурси да се справи со овие пожари и што треба да се направи и каде се гори во Македонија, ќе разговарам со директорот на Дирекцијата за заштита и спасување, господинот Шабан Салиу. Добро вечер и добро ни дојдовте во вестите на Канал 5. Кажете ни, каква е ситуацијата на терен? Добро вечер. Значи, Дирекцијата за заштита и спасување како оперативен орган на владата на Република Македонија во континуитет ги следи сите состојби во државата, во било кое место, во било која точка населено место во нашата држава. И во зависност од состојбата со пожарот, дали е од голем интензитет, дали гори квалитетна шума, дабова или борова, дали е опасност по населението, по животите на местното население, или викендици, или куќи каде што живеат тие граѓани, така действуваме согласно оперативните процедури. Она што неблагодарно е ние да кажеме, дали после еден проблемите со кои ќе се соочува Дирекцијата за заштита и спасување. Во овај момент имаме и сами свои ресурси, ама и на помош ни са представници од Република Бугарија, еден хеликоптер и еден хеликоптер од Република Турција. Исто така располагаме со три воздухоплови летала авиони за гасење на пожар, Firebus AT-802, значи и останати материално-технички средства, опрема и човечки ресурси. Господине Салиу, се наоѓаме тука во Матка, гледаме дека повторно има пожар. Па како што и пред да започнеме со овај разговор, ние гледаме само дим, чад, гледаме многу мал чад, пожар во права смисла на зборот, ја не гледам тука. Меѓутоа, со оглед да постои објект, манастир во близина, ние во најскоро време, или вечерва, или во утринските часови, ќе реагираме и нешто ситно што се појавило да го изгасиме. Значи, ние во утринските часови, овај пожар тука целосно го изгасивме и со помош на авионите, и со помош на авионите, и со помош на хеликоптерите кои ни стојат на располагање. Како што гледате, тоа е на најголемата висина точка од планината тука, што е тешко пристапно. Апсолутно, апсолутно. Освен со авиони и хеликоптери нема тука никаква можност да се действува. Меѓутоа, ние имавме големи проблеми во Богомила, накај Чашка, односно делот, пределот планината кој се протега према Прилеп. Значи, во теко на денот таму беа загрозени многу кучи и имаше местно население, меѓутоа со помош на хеликоптерите и со помош на авионите на Дирекцијата за заштита и спасување действуваме максимално и таа опасност ја отстранивме. Меѓутоа, сведоци сте и вие како новинари, бидејќи постојано ги пратите и прашувате и известувате дека сите пожари каде што ги гасиме повторно се повторуваат.
тоа беше случајот еве и во она што се случува во македонски брод. Предпоставувам сакате како прашање да поставите. Да. Значи ние во текот на денот максимално и минатиот ден максимално успешно се справуваме со пожарот, односно има го ставивме максимум под контрола, односно беше изгаснат. Меѓутоа во текот на денот во одредени села кај што беше се стави под контрола, сега на некое друго место Могилец, село Могилец излетало. Она што се случи, што изгоре таму, според податоците од нашиот раководител на одделението за заштита и спасување од македонски брод, се неколку плевни и неколку стари кучи, две, не сум, чекам, бидејќи нема интернет, не може да ми испрата, да, напуштени кучи, каде што воопшто никој не живел со многу години наназад. Податоците кои говорат од таму, значи, местното население си са во своите кучи, не са надвор од тие кучи, односно нема, не сака да се евакуираат. Нема жртви, но да ве прашам накратко во интерес на времето, предвадена за канал Петриковте, дека се сомневате дека пожарите се предизвикани за бизнис, односно за бизнис со печурки и дрва? Не се сомневам, точно сум сигурен дека се злоупотребува ова состојба со пожарите, со шумските пожари од отворен карактер, и тоа одговорно тврдам. Значи, во 99% проценти од овие пожари од отворен карактер, тие се човекот факторот. Тие ги прават за неосновано збогатување против правна имотна корист, односно познати печурки, смрчак, тартуви, таму кои виреат во тој дел посебно, имаат висока цена, а и не горат сите дрва, а односно дрвото кое е запалено, целосно не е изгорено. Имате ли информација кои се обелите? Па видите, постојат индици, ние сме министерот за внатрешни работи, господинот Оливер Спасовски, сме во постојани допишување и разговори. Во секој момент разговараме за состојбата. Имам дадено некои податоци, па има и овде податоци дека било запалено од одредени луѓе, кои некои бугарски туристи, тоа и го разговараме во возилото, снимале што кој запалил. Значи, надлежните органи, Министерството за внатрешни работи, јавното обвинителство и судовите се на потек. Доколку има дази и материјални докази, мислам, може да се покрена со одветни постапки, сторителите да се казнат за ова. Господине Салиу, само на кратко, дали има Македонија капацитет да се справи со овие пожари или потребна е меѓународна помош? Видите, тоа никој во ни една држава во светот, ниту Америка, ниту Русија, Турција не може со 100% капацитети да се одбрани. Видевте колку време гореше во Канада, во Австралија, па и во Америка. Таму имаше и десетина луѓе, граѓани и илјадници и кучи кои изгореа. Во зависност од самата состојба, до овај момент максимално успешно се браниме. Доколку има потреба од дополнителни капацитети, Македонија е член на механизмот за цивилна заштита преку Дирекцијата за заштита и спасување во Брисел и по наше барање може да се ангажира дополнителни воздухоплови, хеликоптери, авиони и така натаму. Меѓутоа, не би било во ред доколку немаме таков пожар само да ни стојат на место, бидејќи цел Балкан гори. Има одредени држави кои не би сакал да ги споменам тука, каде што сите шуми им изгорија. Ние во овој момент, лично сметам, според аналитичкиот наш центар, дека немаме таква опасност. Меѓутоа, не значи тоа дека не може за половина час да се случи, а може и никогаш да не се случи. Тоа беше пред 4 дена во село Требовле, каде и лично бев присутен. Целиот ден пожарот го контролиравме и во време од 2-3 минута се разгори и беше страшно и за гледање, а и по нашите животи. Така да се надеваме дека пожарите конечно ќе се изгасат, ситуацијата се менува од час во час. Ви благодарам многу за разговорот. Колегата Дејан Ефремов направи еден психолошки осврт на лицата пиромани. Да погледнеме. Исфустрирани личности со единствена желба да добијат јавност, да се реваншираат кон заедницата во која живеат, а која по повеќе основи ги отфрлила. Ова е психолошката рамка на лицата пиромани.
Социолозите и психолозите се единствени во оценката дека оние кои што имаат тенденција да подметнуваат пожари, не им е битна локацијата, битно е самото дело, затоа што со нив добиваат јавност и со нив се исполнуваат некои своји цели. Постои дисфункција во нивното функционирање, било во семејството, било во средината каде што работат или обстојуват, личности кои на еден начин сакат да и да привлечат одредено внимание. Се зборува за личности, можам да кажам дека сепак се работи за личности кои што не се нити социјално, нити психолошки не се спремни за еден достоен живот. Министерството за внатрешни работи нема официјален регистар на пиромани. Нивната бројка варира од бројот на поднесените кривични пријави за подметнати пожари, но не само тие се причинителите за пеплосени илјадници хектари шума. Трката по профит во бизнисот со печурки и дрва за огрев, што претходно опожарени биле поисплатливи, остава пустош. Повеќето од активните пожари во Македонија ги иницира идејата на поединци за брзо профитирање, сметаат од дирекцијата за заштита и спасување. За жал, не се води воопшто сметка за безбедноста по животите и имотите на граѓаните и шумскиот фонд. Впрочем, со големите ридови во македонскиот исток се повеќе од аргумент и сурова реалност. Така, маја викендов ќе биде топло, температурите ќе достигнат дури и до 42 степени и ќе трае ваквото време дури до четврток, предвидуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Повеќе детали околу ова во следниот прилог. Пеколни температури за време на викендот, живата на термометарот ќе се искачи над 42 степен, информираат синоптичарите. Имаме надпросечни температури за овој период од годината и ако очекуваме се разбира да биде топло, многу топло, меѓутоа овие температури негативно влијаат врз човечкото здравје се разбира, а уште потопло очекуваме да биде за време на викендот. Фонтаните привлечни за граѓаните на летните горештини, велат, не се сеќаваат на вакви високи температури. Не било вака одамна. Така? Во мој години, колку што знам, јас 70 години, една, добро, една, тука. Не било вака, горештини, жестини. Ова е најгоре лето, да ви кажам, за мене. Ова лето е малку потопло него другите. Сварно ми е потешко ова година. Министерката за труд Мила Царовска алармираше да се почитуваат препораките за работа на отворено. Многу е важно здрави работници кои што се способни за работа и се потребни на Македонија и затоа е важно да ги заштитиме во вакви моменти. ВМРО ДПМН е побара собранието да свика итна седница за пожарите. Имаат донесено некои заклучоци, но немаат никаква реализација на заклучоците и нема присуство на терен. За СДСМ пак барањето на ВМРО ДПМН е лицемерно. ВМРО ДПМН е кои едноставно знаат да ги кочат реформите и работата во собранието, треба да ги остават надлежните институции да ја работат својата работа и да престанат да шират паника помеѓу населението. Министерството за здравство со препорака до недела од работа да се ослободат бремените жени и постарите од 60 години, да се избегнуваат активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, да се одмора подценка и да се внесуваат многу течности. Михајла, веќе чувме синоптичарите прогнозираат пеколен викенд со температури над 42 степени, а кои се препораките од лекарите? Така, Маја, денеска нашата екипа во Централното градско подрачје на асфалт измери температура од 52 степени, додека во автомобил што стоеше 3 часа на сонце се измерени 80 степени. Навистина високи температури, докторите секако препорачуваат хронично болните и трудните жени да не излегуваат на сонце, да не се движиме на сонце од 11 до 17 часот и децата да не се изнесуваат надвор. Михајла, ти благодарам, а како што веќе кажавме, топлотниот бран Луцифер, како што го нарекоа италијанците, ја зафати цела Европа, температури и до 47 степени се измерени во неколку места во Шпанија и Италија. Црвен метеоаларм е прогласен во 26 поголеми европски градови. Со температури над 40 степен, рече се целиот Балкан, на сите земји се во црвена или портокалова фаза. Хрватска утринава се разбуди со највисока температура од 30
33 степени измерени во 8 часот, а преку денот во Далмација се измерени рекордни 42 степени. Рекордот според метеоролозите се очекува да го урне викендов Славонија, каде што се очекуваат 45 степени. Најдрастична промена на времето има во Италија. Во Сицилија во последните 3 дена се измерени 42 степена, што е за цели 10 степени повеќе од просекот во овој период од годината. Нови 10 милиони евра поддршка за земјоделците. Ке добијат дополнителни 6.000 денари по хектар пченица, што се вкупно 2 милиони евра повеќе од субвенциите кои што ги добиваат досега. Председателот на Собранието Тала Џафери има уште два дена до рокот 6 август, кога најави дека ќе ги распише локалните избори. Изборот на градоначалниците и советниците ќе ги чини македонските граѓани 6,5 милиони евра. Во Државната изборна комисија велат дека подготовките се во полн ек и речиси 90% од нив се завршени. Инаку денеска на владина седница пред министрите ќе се најде законот за употреба на јазиците, кој според владеачкото мнозинство треба да биде прифатен. 6,5 милиони евра ќе ги чини македонските граѓани локалните избори закажани за 15. октомври. Ова е ставката која со ребалансот на буџетот ќе се додели на Државната изборна комисија. Во комисијата велат дека подготовките се во полн ек и речи се 90% од нив се завршени, а тоа значи дека можат да ги спроведат шестите поред избори за градоначалници и советници од осамостојувањето на Македонија. Дик изборите ќе ги спроведува со нов деловник и прирачник, а има изготвено и правилник за постапување по приговори. Чекаат собранискиот спикер Тала Џафери како што најави изборите да ги распиша на 6 август, а потоа да го изготват и роковникот. Како Државна изборна комисија направивме се за да бидеме подготвени за спроведување на локалните избори. Со овој изборен законник ние спроведуваме, значи се вклучени и тие што 29.000 не беа вклучени во избирачкиот список. Сигурно дека ќе бидат вклучени тие што ги исполнуваат условите. Во ДИК го имплементираат владиниот план 369, а во планот на владата стои дека нема да се дозволи заплашување и притисок врз администрацијата. Разрешување на директорот на МТВ доколку јавниот сервис не информира балансирано, забрана за користење на службени возила, репрезентација, канцеларијски простор од учесниците во изборите. Во соработка со МВР, ДИК ќе продолжи со тековното ажурирање на избирачкиот список. Додека ДИК се подготвува, меѓу партиите расте неизвестноста дали воопшто ќе се одржат изборите за локалната самоуправа. Беса вчера рече дека власта како причина за одложување на изборите ќе го наведе законот за јазици. Во ВМРО ДПМН велат дека до нив воопшто нема стигнато никаква иницијатива за разговор на темата избори, ниту од собранискиот спикер Тала Џафери, ниту од СДСМ. Додаваат дека се подготвени за избори и дека партиските тела одлучуваат за кандидатите. За СДСМ нема дилема. Избори за градоначалници и советници ќе има и тие се подготвуваат. Додаваат дека Беса зборува така само од незнаење или пак калкулација, бидејќи локалните избори се закажуваат со закон, а датумот може да се смени само ако се донесе нов изборен законник. Инаку денеска законот за јазици е на владина седница, на која според владеачкото мнозинство тој ќе биде прифатен. Еднократното зголемување на давачките при увоз на овошје и зеленчук за 20 пати што го воведе Хрватска со правилникот ќе направи проблем не само кај нас, туку и во регионот. Сакаме домашното производство да биде заштитено согласно меѓународните договори, изјави министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Нови 10 милиони евра за земјоделците со измените на програмата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој што ја усвои владата на синокешната седница. Со 10 милиони евра државни пари владата планира да им помага на земјоделците. Ресорниот министер Љупчо Николовски ја обелодени програмата за финансиска поддршка во земјоделството. Земјоделците ќе добијат дополнителни 6.000 денари по хектар пченица, што се вкупно 2 милиони евра повеќе од субвенциите кои што ги добиваа досега. За јачменот се предвидени дополнителни 1 денар за килограм јачмен предаден кај регистрирани откупувачи. Ке реагираме и кај лозарите, лозовите и овошни насади, каде што исто така родот е преполовен. И на нив ќе дадеме нова поддршка. За таа цел 25.000 лозари и 15.000 овоштари
ќе земат зголемена субвенција од 10% по хектар со цел да се надокнати дел од штетата, главно поради измрзнувањето на насадите. 10.000 евра ќе паднат во рацете кај младите земјоделци кои ќе немаат обврска парите да ги вратат назад, рече Николовски. До крајот на годинава на земјоделците треба парите да им легнат на сметка. Инаку за новиот протокол на Хрватска со зголемувањето на давачките на увоз на овошјето и на зеленчукот, министерот Николовски вели дека тоа ќе направи проблеми во регионот. Увери, домашното производство ќе било заштитено. ВМРО-ДПМНЕ и денеска тврди дека владата потпиша штетен договор со Република Бугарија, оттаму велат дека во договорот со Бугарија не се издвоени македонскиот народ и македонската нација како посебна идентитетска целина. Во договорот никаде не се споменува или дефинира македонска нација како посебна идентитетска целина, нити пак македонски народ како посебна идентитетска целина. Во договорот има срамна формулација македонски јазик, согласно Уставот на Република Македонија, а ваква формулација нема нити во еден договор кој Република Бугарија го има подпишано со друга земја. Односно, нема романски јазик, согласно Уставот на Романија, нити пак српски јазик, согласно Уставот на Србија, нити пак грчки јазик, согласно Уставот на Грција. Значи, оваа поценувачка формулација се користи единствено за Република Македонија и за македонскиот јазик, од што јасно се гледа дека нешто не е како што треба, односно дека не се признава македонскиот јазик како посебна идентитетска целина. Тоа е вестината, тоа е факт и тоа е една од причините зошто овој договор е штетен. А вината за оваа штета ќе ја носи исклучиво господинот Зоран Заев. Апелацијскиот суд ја уважи жалбата на специјалното јавно обвинителство за предметот поврзан со настаните во општина Центар. Апелација одлучи дека доказите прибавени од прислушуваните материјали можат да се употребат како доказ во кривичната постапка. Апелациониот суд денеска гуки на решението донесено од кривичниот суд, со кое од списите на предметот се издвоени снимените материјали предложени како доказ за предметот поврзан со настаните во општина Центар. Со оваа одлука доказите прибавени од слушуваните материјали може да се употребат како доказ во кривичната постапка, се наведува во сообштението од апелациониот суд. Според законот, врз доказите прибавени на незаконит начин не може да се заснова судска одлука, реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Што вели законот? По однос на употреба на материјали кои што можат или не можат да бидат сметани како докази. Член 12, став 2 од Законот за кривична постапка вели дека доказите прибавени на незаконит начин, како и доказите произлезени од нив, не можат да се користат и врз нив не може да се заснова судска одлука. Нелегалното прислушкување на шпиони и разузнавачи, нелегалната операција за прислушкување на половина држава, политичари, бизнисмени и новинари, не може да биде озаконета затоа што е нелегална, без разлика на политичкиот притисок од СДС или од СЈО. Референдумите пропаѓаат, ќе се градат ли рудниците? Владата на синокишната седница го усвои предлог законот за минимална плата од 12.000 денари, кој денеска ќе биде доставен до собранието, информираше владиниот порпарол Миле Бошњаковски. Владата го усвои предлог законот за изменување и дополнување на законот за минимална плата и со тоа ја започна законската процедура за зголемување на минималната плата на ниво од 12.000 македонски денари. Усвоените измени на овој предлог закон, владата во текот на денешниот ден ќе ги достави до Собранието на Република Македонија на разгледување и усвојување. Од ВМРО-ДПМНЕ и денеска бараат поддршка од владачката партија за предлог законите за зголемување на платата на административците од 5% идната и во 2020 година и за ваучери за компјутери за студентите од 3 и 4 година. Не гледаме причина зошто Социјал-демократскиот сојуз не го гласаше законот за покачување на платите во Собраниска комисија
кога во текот на изборната кампања ветуваа дека просечната плата во нивниот мандат ќе изнесува 30.000 денари, што подразбира 4 години поред платите во државата да растат по 10%. Време е владата на СДС да започне да се грижи за студентите, бидејќи за овој период видовме само кратење на буџети за изградба и модернизирање на студентски домови, за опремување на лабораториите во кои се необходни за усовршување и надоградување на нашето знаење, бидејќи ние сме иднината на оваа земја. А во собранието веќе трет ден жестока расправа за ребалансот на буџетот за 2017 година. Непродуктивни трошоци биле во образование, во култура, во социјала, за пензии, студентски домови и градинки. Непродуктивни биле капиталните инвестиции и така натаму, и така натаму, и така натаму. Овие сите црвени картончиња кои таму ги гледате вие, ама не сакате да си признаете, бидејќи немате доблест да си признаете, а голема работа е да си признае човек кога ќе сгреши, биле непродуктивни и на министерот Тевдовски, се надевам ќе му пренесете, бидејќи вие го браните овде, тој не излегува. Косата му паднала од укажување на непродуктивни трошоци. Непродуктивни трошоци. Панорамско тркало 18 милиони евра. Мерцедес 600.000 евра. Значи, што правеа вашите министри да не зборувам? Собликувале во Бицијани, собликувале, не знам, по хотели шетале, Шератон, па дури плаќале сметки по 300 денари, што викам, што би рекол не е на ниво. И вие ќе зборувате за непродуктивни трошоци. Околу задолжувањето ќе кажам јасно. Во месеците јуни и јули, нето ново задолжување на домашниот пазар е направено во износ од 1,8 милиарди денари или 30 милиони евра. Во истиот период вратено е задолжување према странство, странски кредит во износ од 81,9 милиони евра. Значи, во овие два месеци имаме повеќе вратено за 50 милиони евра. Е, почитуван министре Тевдовски, кога бевте професор Тевдовски, не зборувавте за нето и за бруто долг. Тогаш беше долгот задолжување, долгот задолжување. А сега имало нето долг и бруто долг. Мечка зграбчи турист и го одвлече во кафес. Каде Македонија на листата на чинење на зелениот картон, иако јавноста не годува за висината на тоа зелено ливче, сепак надлежните убедуваат македонските возачи плаќаат ниски цени споредено со регионот. Македонските возачи плаќаат најниски цени за зелен картон во регионот, велат од агенцијата за супервизија на осигурување. Сепак агенцијата се залага за либерализација. Осигурителните компании сами да ги креираат цените врз база на ризик на секое возило поединечно, како што е секаде во регионот, велат од таму. Просечната цена за патничко возило ви е 89 евра. Тоа е за просечна цена за сите возила кои што се во Република Македонија. Во Србија ви е 110 евра, во Босна и Херцеговина ви е 147 евра, во Црна Гора ви е 150 евра, во Албанија ви е 135 евра. Овие земји, сега кои што ги набројав, се земји каде што имате регулирана цена. Значи, таму државата одредува која е цената за автоодговорност. Македонија е земја ризик од природни катастрофи. За полесно справување на граѓаните со штетите од елементарните непогоди од агенцијата за супервизија најавија формирање на осигурителен пул, масовно осигурување на домовите од катастрофална природа, кое би се реализирало преку јавно-приватно партнерство. Тоа задолжително осигурување кога имате масовност, автоматски и премијата, односно цените драстично опаѓаат. И цела држава ќе биде поделена на зони на изложеност на ризик од земјотрес и нормално дека не на цела територија граѓаните ќе плаќаат иста цена. Кампањите за осигурителната писменост врз граѓаните даваат резултати. Осигурителната индустрија покрај големото влијание на ризици од неекономска природа и во услови на забавен раст на вкупната економија, сепак е во одлична состојба, велат од агенцијата. Ке пропаднат ли референдумите во Гевгелија, Дуиран и Богданци, каде граѓаните се изјаснија за или против отворање на рудници? Министерството за економија на обштините од југоистокот им испрати сообштение со кое ги известува дека нема основ за едностран раскид на договорот за концесија од страна на владата за веќе доделените концесии за експлоатација на минерални суровини. Министерството за економија конечно ме одговори на обштините од југоистокот по прашањето за рудниците. Колку одржаните референдуми или оние кои ќе се одржат се влијателни за понатамошната работа на концесионерите.
Официјалниот допис со подпис на министерот Бектеши јасно стои дека Законот за минерални суровини како и Законот за концесии и јавно-приватно партнерство нема основ за едностранен раскид на договорот за концесија од страна на концедентот, односно влада на Република Македонија, заради реализација на референдум или пак граѓанска иницијатива против започување со експлоатација на веќе доделени концесии за експлоатација на минерални суровини. Во сообштението стои дека засегнатите општини ќе бидат благовремено информирани за понатамошните активности кои ќе се превземат по обезбедените стручни мислења и анализи, а дури потоа ќе се изнајде решение во рамките на законот. Најголема прашина сепак се крена за рудникот Казандол, како и за рудникот Иловица Штука. Референдумско гласање за или против отворање на рудници веќе се реализира во општините Гевгелија, Дојран, Богданци, Аваландовчани и жителите на општина Босилово чекаат да излезат на гласање овој месец и наредниот месец. Во Куманово почна реконструкција на објектот поранешен пионерски дом кој ќе биде пренаменет во градинка. Со првичната реконструкција ќе бидат опфатени 85 деца во три занимални, од кои една ќе биде наменета за јасли. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска најави дека со реконструкцијата на овој објект, која се очекува да заврши наредните 45 дена, ќе се зголеми опфатот на деца во кумановските градинки, кои сега изнесува само 26%. Во Куманово, како една од најголемите општини во Македонија, има само 26% опфат на деца. Затоа решивме дека тука е многу важно да има дополнителен опфат. Тоа е, нели, колку што можевме оваа година, во наредниот период ќе работиме посветено да го зголемиме опфатот или како што се обврзавме како влада, 50% треба да достигнеме опфат на цела територија на Македонија. Токму затоа владата до крајот на 2017 година преку Министерството за труд и социјална политика ќе реконструира уште 13 објекти во 13 различни опфати, општини, каде што ќе имаме опфат од 682 деца. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски апелираше на поголема свесност кај возачите и кај граѓаните и нагласи дека полицијата е на терен, превентивно делува во однос на регулацијата на сообраќајот и дека контролата е засилена последните 20 дена. Контролата е зголемена, значи веќе 20 дена по посебен план се работи на контрола. Секој дневно, меѓутоа, верувате дека не може да задолжиме по еден полицаец на едно возило. Значи, ние имаме патрола постојано и на Трета Македонска и на Октомвриска револуција и околу Кејот. Меѓутоа, за тоа мора да помогнат и возачите и граѓаните генерално, ако сакаме да бидеме безбедни во делот на сообраќајот. Инаку, се што е потребно не само во Куманово, во сите градови на Република Македонија, македонската полиција ќе се доближи до граѓаните со цел да имаме една поголема безбедност, меѓутоа и поголема соработка помеѓу граѓаните и полицијата. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски и на општина Газибаба Тони Трајковски извршија увид на градежните активности за обнова на улиците во Сингелич кои минатата година беа поплавени. Денеска правиме увид на улица која што се подготвува за некаде од следната недела да започнеме со асфалтирање на комплетен нов слој на оваа улица во должина од околу 920 метри. Значи продолжуваат активностите за санирање и реконструкција на улиците во населените места кои што беа опатени минатата година со елементарната непогода. Досега се санира, односно се постави асфалтен слој на улици во должина од 25 километри во сите населени места. Минатата година од буџетот на град Скопје беа издвоени 150 милиони денари или околу 2,5 милиони евра, средства кои што беа наменети за предсез за санација на патната инфраструктура, и тие средства беа реализирани преку јавното предпријатие улици, дел преку јавното предпријатие улици и патишта, а еден дел беа дадени на општина Газибаба, која што преку тендерска документација, преку тендерска постапка ангажираше други компании за санирањето на улиците во повеќе населени места. ВМРО ДПМН денеска обвини дека во Министерството за здравство спротивно на законот биле разрешени над 50 директори на здравствени установи, со што се загрозила професионалноста и функционирањето на целокупниот здравствен систем. Токму во ова министерство спротивно на законот беа разрешени над 50 директори на здравствени установи, со што се загрози и сруши професионалноста и функционирањето на целокупниот здравствен систем. СДС, заедно со нивниот приврзок министерот Таравари, прави вистински масакар во здравството,
што за жал ќе има сериозни последици по пациентите. Се врши директен атак врз професионалци во здравството и се подценува нивниот труд, нивниот ангажман и нивниот придонес. СДСМ и ВМРО ДПМН активни и во Битола, од опозицијската партија и денеска ја критикуваат стратегијата за мигранти, а од СДСМ побараа финансиски отчет за фестивалот Битфест. И на температури кои се приближуваат до 40 степен, денеска партиите во Битола излегоа со своји партиски активности. ВМРО ДПМН излезе со реакција за стратегијата за мигранти. Реагираат дека граѓаните на Македонија треба да имаат приоритет пред мигрантите и бараат повлекување на стратегијата. Да ја повлечат оваа стратегија. Битола нема ресурси за трајно вдомување на поголем број мигранти и бегалци. Притоа, јавно ја прашуваме владата дали во Битола треба да се градат 5, 10 или 14 згради за мигрантите и бегалци од Сирија, Афганистан, Судан и Сомалија. Од битолската СДСМ денеска побараа финансиски отчет за фестивалот Битфест. Доколку сумата од 500.000 евра е веродостојна, тогаш за сите овие години одржувањето на Битфест се потрошени најмалку 5 милиони евра пари на граѓаните. Ова е сериозна сума на пари со која може да се реализираат неколку капитални проекти во општината Битола. Како на пример, покриен базен, планинарскиот дом Копанки или гасификација на Битола. Од општина Битола соопштија дека споменатите износи за Битфест се далеку повисоки од вкупните средства за сите културни настани во Битола, кои се дел од годишната програма на општината. Посочуваат дека годишната програма за култура преку веб страната на општина Битола во делот на буџетот е достапна за сите заинтересирани граѓани. Со музичко-сценскиот спектакл Вивалдијано вечерва на Античкиот театар ќе биде одбележан 57-миот роден ден на фестивалот Охридско лето. За нас најважно е да се гради брендот на институцијата, домакинското работење и почитувањето на традицијата. Тоа ни дава поттик да продолжиме да ја градиме вредноста на ова светско собиралиште на врвни уметници. Голема е возбудата, но и обврската да се организираат 57-те настани на годинешното издание, кое благодарение на новите селектори, музичкиот Ѓорги Цуцковски и селекторот за драма Зоран Лјутков, изобилува со врвна уметност и атрактивни нови содржини. Обвинувањата на американскиот подпредседател Майк Пенс дека Русија работи на одвојување на Балканот од Западот немаат никаква врска со реалноста, оцени Руското Министерство за надворешни работи. Наметнувањето на изборот или сте со нас или сте со Русија неизбежно води кон пораз на напнатоста и дестабилизацијата на регионот. Со тоа Вашингтон се подлабоко тоне во примитивната идеологија на студената војна, се вели во сообщението на Руското МНР. Пред два дена на самитот во Подгорица, Пенс ја обвини Москва дека на сила се обидува да исцрта нови граници и да го дестабилизира Западен Балкан. Изгаснат е големиот пожар што синоќа зафати едно од највисоките згради во светот во Дубај. Се работи за облакодерот Торч висок над 300 метри кој пред 6 години беше прогласен за највисока стамбена зграда на светот. Пожарот избил на 9-тиот кат и брзо се проширил на горните катови. Сите станари се евакуирани и засега нема информации за настрадени луѓе. Кулата Торч во моментот е 6-та по големина стамбена зграда во светот. Висока е точно 336 метри, има 79 ката и 670 станови. Сакаше да ѝ даде храна, стана нејзин плен. Мечка зграбчи и тешко повреди турист во еден храм во Тајланд, каде што дивото животно било изложено како атракција. 36-годишниот маж се обидел да ѝ даде орис на мечката, но таа се исправила на две нозе и го повлекла во дувлото. По повеќе минутна драма, тој е спасен благодарение на неговите пријатели. Тие прво се обиделе со стапови да го одбранат пријателот, но кога не успеале, морале да влезат во кафе за да го одвлечат вниманието на мечката. Повредениот маж е пренесен во болница и е надвор од животна опасност.
Дека новинарската работа не е ниту лесна, ниту сосама безбедна, сведочи инцидентот во Москва, кога пијан маш удри репортер додека известуваше во живо. Настанот се случи пред паркот Горки во руската престолнина, додека новинарот Никита Равожаев известуваше за прославата на руските воздушно-десетантни единици. Од недадеш пијаниот маш му приде и му тури тупаница, му удри тупаница во лицето, извикувајќи „Ова е наша земја, ке ја покориме Украина“. Насилникот е уапсен, а полицијата соопшти дека се работи за фудбалски хулиган, кој често предизвикувал нереди. Со оваа информација ги завршуваме денешните вести. Ви посакувам пријатно попладне и убав викенд.